Нивите во штипски Караорман покрај Брегалница се во ризик да ги снема, доколку и понатаму продолжи енормното црпење на песок, се жалеа денес на протест сопствениците на ниви. Го видовме дека багерите го црпат песокот од Брегалница. Ние сме власници на имањето на нивите покрај реката Брегалница. Се одма здруживме со селаните од селото Стар Караорман, дека ова не можеме да го дозволиме и да го трпеме, на кој начин тие и која дозвола ја имаат за да го црпат песокот од Брегалница и да уништуваат коритото на реката Брегалница. Значи, тие не го чистат коритото на реката Брегалница, него тие го црпат песокот и со тоа прават пари. Земјоделците се жалат дека нивната егзистенција е во огромен ризик, а црпењето на песок се случува под плаштот чистење коритото на Брегалница. Они ако го исцрпат сега овај песокот, значи нашиве ниви се под удар, затоа што тие не црпат 1 метро, тие црпат 7-8 метра надолу во реката и, да речем, земјиштето на реката се размрдува, значи станува трошно и многу е лесно водата да го поткопи и да направи огромни штети, затоа што имаме огромни дрва. Тие дрва и треба појака почва, значи цврста почва, кај што може да се држат. Кога ќе дојде реката, кога ќе го поткопи, тоа е многу е лесно дрвово да падне. Сите засегнати очекуваат црпењето да престане веднаш, за што се информирани сите надлежни институции. Денешниот протест продолжува и во наредните денови, кога се очекува поголема масовност. Причина за ова е искуството од пред неколку години, кога исто така поради црпење на песок, Брегалница им ги однесе посевите, а дел од нивите засекогаш ги загубија.